Денес да го честитаме големиот христијански празник Свети Атанаси, кој се слави тука во црквата во село Лениште. Да му посакаме здравје, среќа, радост, успех да имат на домаќините, на сите православни христијани, а оние кои го носат името, нека им е честит именденот. Убаво е да се слават вакви традиции, а Прилеп и општина Прилеп е една од најпознатите во Македонија во одржувањето на македонската традиција, култура, религија, она што ни го оставиле нашите дедовци и прадедовци. Сега јас сум една од домаќините и се договоривме, така, четири фамилии бевме домаќини во чест на Свети Атанасие. Тој ни е заштитник на село Лениште, исто заштитник на сите православни луѓе. И друго, задоволна сум, имавме голема посетеност, имаме верници многу и повелете на ручек, службата беше одлична, на помош да е, на здравје на сите. Да биди празникот Свети Атанас за сите верници православни честит, долговечен и славен. Благодарност до телевизија, до градоначалник и до сите верници што не посети. Да.